Голем хуманитарен концерт организираат граѓаните за Ленче Манова од Кочани. Станува збор за граѓанска иницијатива што има за цел да ѝ се помогне финансиски на Манова, да се соберат парични средства кои се потребни за трансплантација на црн дроб во Загреб, Република Хрватска. Концертот ќе се одржи в четврток на 3 декември со почеток во 21 часот во ноќниот клуб Пулс. Картата за влез изнесува 100 денари, а на концертот ќе настапат познатите локални групи Шаин, Игуана, Харем, Кирилична поддршка и диџеј Стефано. Хуманитарниот концерт што ќе се одржи на 3 декември во дискотека Пулс, со цел да помогнеме за Ленче Манова, за собираме средства парична за донација за нејзината операција која треба да се одржи во Хрватска, во Загреб, трансплантација на црн дроб. Сакам да се заблагодарам на цел град Кочани, на сите фирми, на сите граѓани од град Кочани, за сите овие денови што донира средства. Пуштени се во продажба карти, кои се 100 денари, и беџови, 50 денари. Важно е да има што поголем број луѓе присутни на концертот, додаваат иницијаторите, затоа што дел од вкупниот промет што ќе го направат граѓаните во клубот Пулс ќе биде наменет за помош на Ленче. Инаку, во текот на утрешниот ден, карти за концертот и беџови со името на Ленче ќе се продаваат и на пунктови во трговскиот центар и во пазарот во Кочани, поставени од двете политички партии ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, кои се вклучуваат во донацијата и помошта за Манова. Граѓаните кои се иницијатори да им се помогне на Ленче се заблагодарија на сите хумани луѓе и фирми што донираа за помош на Манева и додадоа дека и по завршување на концертот, сметките за донација и телефонските броеви ќе бидат отворени постојано и сите хумани граѓани можат да донираат парични средства. Може да се донира на телефонските броеви. За корисниците на One 075 143 350 и за корисниците на ВИП 077 143 701 и на трансакциска сметка во Комерцијална банка 3000 570 251 05481.